Сине, зошто седите на земја? Да, Мерве, потоа лежите со валка неалишта по креветите. Татко би. Лавови мои! Тој да воспитувачот на лавови. Ти победи, Мерве. Ајде, земе ги. Не, одоцна јас ќе ги земам. Ајде, дојди. Опа, ајде. Опа. За Арно нека е Јаман. Утрово немав работа, решив јас да ги одведам во клубот. Добро, во ред. Ајде, господин Ефе. Седи напред, одиме побрзо. Јаман, ќе те молам малку ако сакаш. Моламе да. Одведи ги девојчињава. На исто место ќе одат. Срамота е вака. Сигурно нема да ги носам неговите деца. Ова не е јавно возило. А во меѓувреме ти треба ли нешто? Не. Дамла, пренеси во комбето дека татко им ги одвел децата. Сакаш и вас да ве однесе, ама претходно договорил на некој друго место да одат. Секако, сега ќе дојде возилото. Куќанот е затворен, зарно нека? Веќе 40 години по смртта на сопругата не го имаш затворено дуќанот. Господе Боже. Хандан. Абе, дуќанот е затворен? Да не му се случило нешто на Нуман, а? Нуман, немој да паничиш, сигурно е кај Нијази горе качен. Да не му се случило нешто на Нијази, а? Зар ти не знаеш, чечко муфтија? Што? Нијази се несите од глад и го одведоа во болница. Човеков за ништо не мисли тоа, бе, Господе Боже. Срам да ти е, Нуман. Сте го отворен Нијази во болница, а мене не сте ми кажале. Срам да ти е. Муфтио, имаш болно срце да не се возбудиш, не ти кажам. Зар бива така, бе? Јас сум у кум, бе. Требаше Ифан да го известиш. Добро. Ништо не му е. Чекај малку, бе. Не брзај, бар да го видам детето. Тој спие сега. Ајде да се сипнеме. Нуман, како што старееш, така будалееш, бе. Тргни се, рекол, бе. Дуќанот е затворен. Велам дека е добар. Застани ми. Нуман, да не се случи нешто лошо што не сакаш да ми го кажуваш, бе, кажи. Кој дојде, Нуман? Добре дојде, Мухтар. Што бараш ти тука на Сафија? Заедно ќе живееме веќе, да знаеш. Застани, Муфтио, немој. Абе, се чекам. Ова е трета сообраќајка месец со фриза. Што можам да сторам, господин Аугус? Дрво падна на колата. Каското не го исплаќа. Тоа се сметало како природна непогода. Што да правам јас? Абе, не измислувај. Ти си самиот природна непогода. За колата фрлам цел том пари секој месец, бе, еј! Скратете ми од платата, господин Аугус. Ако почнам да ти кратам од плата, најмалку 3 години без пари ќе работиш тука. Немој! Лези. Како си, Јогус? Лези, Ерги. Благодарам. Се јави адвокатите на Тахирага. Денеска ќе го решиме проблемот со преносот на средства. Ај, господи. Од една страна даваш, од друга страна земаш. Излези, Риза. Не ме гледај. Слободно излези. 130-80. Тоа е сосем нормално. Ох, добро. Фала му на Бога. Се возбудивте за нешто денес? Кога го видов Нијази таков... Кога се ресесно се вила госпеја Сафија, не мене? Сине, каква врска има тоа? Кога дознам за тебе, уште од вратата, вака седме стегаше тука нешто. Брзо ги скачиме скалите, да. Мора да бидете внимателни. Така е, Мухтар. Не сме веќе млади. Не можеме да издржиме лоши работи. Тоа е, тато. Живота нема граници. Ај, сине, што врска има со здравието тоа? Ајде, Дамла, да одиме, имаме работа. Ај, со помин да е, Мухтар. Благодарам многу. Со помин да е. Ако треба нешто, јавете се. Благодарам, черка. Ајде, јас ќе ви испратам. Јас ќе ви испратам момент. Не. И јас ќе изгледам заедно со вас. Сега сум како камен, бе. Абе, што ви е на вас? Боже, министерот за здравство и екипата си одат. Седете си, ние ќе си одиме. Ајде, Керко, седете вие.
Да, разбирам, господин Ракип. Добро. И вие однапред ги купувате, добро. И што да правиме сега? Ви благодарам. До гледање. И човекот си е во право. Трговец е. Зошто да попушти? Здраво, Мила. Добре деде, Мила. Добре те најдов. Ова го најдов во поштенското сандач, од кредитната картичка. Што си скиселена? Зарно нека е? Што да биде? Правам пресметки. Лоша ми е работава, ќе мора да заработам некој денар. Ако сакаш ќе ти дадам назем. Кога? Ќе можеш, врати ми. Не бива така, мила пријателке. Мора што поскоро да ја отворам градинката и да воспоставам ред. Добро. Вилиш, дека треба да земеш подпис од господин Огус за да отвориш градинка, а се караш со него за глупости. Што да правам? Го жалам детено. Татко му го лишал од наследството. Зар требаше без кршена пара да го оставам на улица? Не ти е доволен твојот проблем? Згора се замараш со туѓи проблеми, така? За чудење седа. Што да правам? Јас сум таква. Чај сакаш? Може, може. Господ ги створил лоши саканите мои, мене пак ме оставил. Здраво, здраво, како сте? Повторно вие. Кога и да ве видам, вие или учите, или читате некаква книга. Да. До гледање. Добро. До гледање. Госпогице, видов дека се насмеавте. Сакате една прошетка низ Босфор? Ви благодарам, ама не се шетам со луѓе што не ги познавам. Не ме познаваш, како во иста куќа живееме. Има една сладкарница тука во близина. Многу е добра, ако сакате, може да каснеме нешто благиско, сакате? Благодарам, читам книга. Чите, ма докаде ќе стигнеш? Кој надвор има живот, така јагне, а? Јагне магнет и не смеш да ме викаш така. Ако му кажам на татко ми, јагне ќе те направи. Еј, боже, бе, сине, штетувате себе си вака? Навистина? Навистина? Дамла, јас сум сериозен. Ти не си овде пепелашка, бе. Јас откако те познавам, ти или читаш книга, или чуваш деца, или одиш некаде со татко ти. Навистина, штета за тебе. Тоа не е добро за тебе. Не бива вака, бе. Ќе овенеш тука во куќа, бе. Кој најмногу си наштетува себе си? Размисли убаво. Изгледа малку претерав овој пат. Барем еднаш да замолчев и да не кажев ништо, бе, мајката. О, Господе Боже. Ајде. Ај, зарно нека е. Господин Огус ме бара. Ало? Госпогеда, не се јавија адвокатите на Тахирага за пренос на собственост, сакав да ве известам само тоа. Господин Огус, ама ме израдувавте. Многу ви благодарам. Може ли да ми го дадете името на адвокатот, за да стапам и јас во контакт со него? Не се мачете вие, ако сакате, дојдете тука, нашиот адвокат Ергин ќе среди се. Може, ќе дојдам. Во ред, благодарам, господин Огус. До гледање. До гледање. Што се случи? На Тахирага адвокатите го средиле купопродажниот договор. Ај, многу се израдував, мила. Гледаш? Ете, полека работите се средуваат. Дај Боже.
Рече дека вчера сте се скарале, но денеска пак ќе помагаш на госпогеја да изгледа. Изгледа не можете долго да останете скарани. Господе Боже, каква врска има? Човечки е да се помогне? Стош ти ми рече дека немам совест. Нека види самата кој нема совест. Господе Боже. Што правите бе, камили едни? Тај рага. Таа ги рага сум ја. Ага, кај знаеше кај не е канцеларијата? Мојот пат е долг, бе, знам се. И кај ви е главниот? Отиде во тоалетот. Сега ќе да седете. Мочко. Рахи рага. Остај бе. Седни таму, ајде. Седни, треба да позборуваме. Прво ќе зборуваме, после ќе бацуваш. Седи. Господин Огус, повелете господјајда. Господин Огус, добар ден, дојдов. Добре, дојдовте, повелете. Седнете таму. На Тахи рага адвокатите каде се? Не, но ќе дојдат за еден час. Добро, ќе поседам надвор. Кога ќе дојдат, ќе ме известите. Господјајда, зошто чекате надвор, слободно седнете. Не, слободно работете си, да не ви одземам време. Господјајда, немам работа. Повелете, седнете ве молам. Ама сигурно имате работа. Јас нарачав чај за себе. Надвор ќе почекам. Кога ќе дојдат, повикајте ме. Добро. Добро. Да, ти кажав, брате, ти кажав дека женава е чудна. Синко, сте ја накачиле сметка, бе. Сега, јас ке превземам нешто за оварам. Батали. Ама, ага, види сабли. Не знам зашто се работи. Ти батали го тоа. На самиот долг автоматски се доставале камата, бе, човек. Како дали сте во банка некаде, бе. Каматата расте. И јас... Ама не може така. Што се беше ти, бе, глупав? Ага, ова се всушност парите кои вкупно му ги дадовме на феритнија. И за тој ќе го плати, бе. Сакаш повеќе да платам, а? Како така, бе? Знаеш му каква состојба државата? Абе, нема во кеш да ти платам, бе. Туку рата по рата ќе ти платам, бе. Ама, ага? Па дали го сега тоа, бе? Какви јага мага, бе? Се работи за плати, бе, така се платам на рати. И за тоа имам услов. Ќе го пазите ферит. Секој ден ќе го следите и ќе ми давате извештаи. Колку подобри извештаи, толку подобро исплатиње ќе имате. Така нека биде, бе, ага? Сакам да извештај по 2 дена, бе. Нема да се вратам во Адана. Тука ќе бидам во некој време. Ако донесете извештај, ќе ви ги исплатам парите. Договорено ли е вака сега? Договорено? Така нека биде, господине. Слушаме камело една. Борете се на трева да е тука. Ако продолжите така, ќе се повредите. Да, ова значи да си татко на Ферис, бе. А наводно лош сум бил вика. И ја батали в цела работа и пак се замарам со туата работа, бе. Ајде, наречете хамбургери. Минатата недела не бе баш во форма, изгубив на еден надпревар по кошарка, но оваа недела сум далеку подобар. Не им обрнувај внимание, бато. Што рече мама? Мора да бидеме полкултурни, сите останати тука. Абе, јас не слушам некој да зборува, изгледа преплашена малку. Да докажи му нешто. И се скараат. Ме не треба да не интересира тоа, ама. Еднаш ме победи на среќа. Се плашиш дека нема повеќе да те следи среќата, а? Срекниот ефе. Оди си од тука, те молам. Види, малото братче похрабро од сестричката негова. Браво, мали, браво. Безобразен, не го закаче брат ми. Ќе те оставам без мозок. Тоа е под 1. А од кога ќе си го узееш хамбургерот, ќе те чекам на теренот. Тоа е под 2. Браво. Ај, леле, колку возбудлива. Дај Боже, Берке да го победи несмасниот. Интересно ќе биде, но нема да победи Дадо.
Господин Огус, пристигнаа гостите. Нека повелат. Здраво. Здраво. Добар ден, како сте? Добро Добар ден. Здраво. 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 Повелете, седнете. Веднаш ќе дојдам. Ворете, предајте го. Добро. Госпогеда, зашто седите тука, дојдоа луѓето? Тие што влегоа ли? Пред вас споминаа, не ги видовте? Па, од каде да знам јас? Зарем начело им пишува дека се адвокатите на Тахир? Повелете, господи, ајде. Ајде, влез. Добар ден. Господи, другата собственичка на куќата. Ова се Добар ден. адвокатите на Како сте, Тахир. господине? Здраво, како сте? Ви благодарам, господине Огус. Нема за што. Повели? Еве тука и тука треба. Господи, да повелета? Еве тука. Добро. Така. И тука подпишете. Така. Сега мислам дека е во ред. Ајде со среќа нека е. Во ред. Добро. Со среќа нека е. И сега конечно наша е куќата? Да, за среќа нека е. Благодариме. Се надевам дека го Секако по поинакви услови. Благодарам. До гледање, ви благодарам. Со среќа нека е. До гледање, многу ви благодарам. Со среќа нека е. Ај, леле господа, многу ви благодарам. Нема зашто, господи, половина од куќата е и моја. Господин Ергин, многу ви измачив. Ако дозволите, сакам да ве поканам двајцата на ручек со цел да прославиме. Дозволете, барем тоа. Зар има потреба, господи? Ама ве молам, од срце ми доаѓа, ајде. Избркајте го, Ферит, тоа ќе биде најубавиот поклон. Ќе ве замолам да не мешаме различни теми во работава. Јас ви нудам да ручаме заедно да прославиме. Така, господин Ерги? Јас имам итна работа, ама вие слободно излезете и прославете. Ти и така во ова време ручаш, нели Огус? Навистина? Сум изумлен. Благодарам што ме. Нема зашто. Господи Еда, имајте убав ден, се гледаме. Ви благодарам, довидување. Да тргневме, ако не пак? Да, секако. Ајде тука. Да го оставиме тука. Бато, добар си бе? Види, овој пат се игра со поеми. Конјот за кој последниот пат рече дека е коњ, испадна дека е магаре. Добро, ама види, не вели така. Јас имам доверба во тебе, Бато. Добро, Бато. Добро. До гледање. Ајде, до гледање. Благодарам, немам друга шанса. Ајде бе, Бато, јави се, ајде. Што е, бате? Брат, добив сигурна вест од сигурно место. Веднаш запиши. На трето коло ќе биде и фати ако можеш. А на второ коло... Мушку песат. Во ред, а? Ти гарантирам, братче, од сигурен извор црпам информации. Види мамо, Ферит, сигурен ли си? Ова ни се последните пари, немаме веќе. Ти гарантирам, бе, братче, од сигурен извор е, ме разбираш? Добро, Ферит, добро. Ќе ти пувам. Затвори. Добро, братче. Господ кој го дал Ферит, се надевам дека ќе даде трпение. Што ме нове, бе? Каде ќе ме носите, господије? Искрено и не ја познавам околинава. Има едно место кое го знам, ако сакате таму. Ама ќе ручаме на моја сметка. Во ред. Ајде. Ле, одлично, никој нема? Како си бе, скелетче, а?
Или бе, синко, си станал коски и кожа, па ти ништо не јадеш? Еве ти донесов доручек да јадеш, а? Протеинска бомба. Ке ти кажам нешто и ке ми направиш една добрина, во ред? Денеска ја повредив малку Дамла, па те молам, извини се во моје име, може така? Ако го сториш тоа, јас ке ти направам една добрина. Ке ти донесам перик. Може би и бубрек. Сакаш нешто такво срце, а? Потоа полека ќе те социализирам, добро? Дамла? Здраво, извини, па јас мислев дека не си тука. Да Сафија го испрати ова. Ајде на здравје. Скелетор, извините молам, ама дамите имаат предност. На здравје. Лепче? Прекрасно место е, нели? Многу. Целосно се задоволив, конечно. Тапијата е кај него. Многу се измачивте. Мекеле? Прекрасно е. Многу е познато тука тоа. Навистина. Ако сакате и топло јадење да нарачам. Може. Сакам калкантава. Ви предлагам, одлично е. Калкантава? Јас воопшто не сакам. Гирици имаат ли тука? Јас многу сакам да јадам гирици, одамна не сум јадела. Гирици да би требало да има. Овдешниот шеф од Северна Турција. Прекрасно. Медет! Повелете, господине. Мене е калкантава и за госпогата гирици. Полека, нека дојдат. Човек. Зарам не рече дека ова е машка игра? Не треба да се шеташ со топка во рака. Не се такви правилата. Ти ја топка. Со штага ти играм. Играчките во дворот убаво изгледаат, нели? На почетокот се лутевте, ама сега вашите керки многу ги засакаа, баш се забавуваат. Не успеавте да отворите градинка, но ете, нам не било пишано да ја користиме. Токму на таа тема сакав да зборувам со вас, господин Огус. Која тема? Во врска со градинката. Господин Огус, јас мора да ја отворам градинката. Навистина? Да. Ама имам еден проблем. Прекрасно. Каков проблем? Без ваше одобрение нема да можам да ја отворам. Ќе мора да дадете и вие согласност. Сега свати. Мола? Значи ме поканивте на јадење за да ми се заблагодарите, така ли? Да. Многу добро знаете да се пазарите, госпоге, да? Се правите за да ми земете подпис. Се е измама, се е игра. Не се чудам што добро соработуваш со ферите, ова е негова идеја. Колку сте злобен, господин Огус. И вие сте измамничка. Измамничка? Да. Јас сум наивна, со добра намера ве поканив на ручек за да ви се заблагодарам, а вие како се однесувате со мене? Господе Боже. Ја сакаш да одобрам се со едно јадење, глупак сум. Ете сам си рече. Што значи тоа? Глупав сум, тоа сака да ја кажете. Не сакав ништо да кажам. Сами вие си кажавте. Најдобро ќе биде да си побарам сметка. Не, јас ќе ја побарам. Медет! Господин Медет, те молам. Повелете, господа. Може ли да донесете сметка? Секако може. Повелете, господине. Не, дајте ми ја мене. Не дајте ми. Не, дајте ми ја мене. Господе Боже, мене. Ама мене дајте ми ја. Господе Боже. Реков мене.
Претходно така се договоривме, јас требаше да платам. Да се предомисли. Повторно ли се и најдите? Слушај, мамо, јас ке платам. Ајде, јас. Тогаш јас ке платам. Дај ја медет, дај ја, нема што да прави. Дајте ваму, господине. Повелете, господјо. Добра. Само момент, господине. Повелете. Благодарам. И онака малку губи. Магијата ми успева. Застаните, молам, немој. Добар ли си, бато? Доста вече, доста. Силно се скара. Кого маваш ти, а? Кого маваш? Бато, немој. Кого? Бато, Тимур, застани, Тимур, смири се, Тимур. Што се да не сварш, бе? Смири се, смири се, Тимур. Чекај, бе. Тимур, каде одиш, застани. Те молам, врати се. Тимур, застани. Бато, не се Тимур. Престанете, престанете. Пушти ми го, маму. Пушти ми го. Такси! Такси! Аман! Тажу, каде ми е колата? Сега ќе дојде, бато. Кажи, Оја. Мола? Што се случило во клубот? Добро, не се возбудувам. Кажи ми што се случило. И во која болница е сега? Добро, веднаш ќе дојдам. Што станало е, да? Избувнала тепачка во клубот, му се скршила ногата на Тимур, го однеле во болница. Добро, смирете се, веднаш ќе ве однесам во болница. Повеле. Сигурно има нешто полошо, ама не сака да ми кажат. Добро, смирете се. И Джерен не крава слушалката, не се случило нешто и со неа, не знам. Ма ве молам, не паничете без потреба, смирете се, ве молам. Джерен, ба. Ало, Кирко Джерен, како си? Добре, тато. Добре ли си? Што се случило? Избувнала тепачка? Да, тато. Како е, Тимур? Ногата му е скршена. Само ногата? Да, само ногата, тато. Сега одиме во болница, вечер ке разговараме. Добро, тато. Добро, вечер ке разговараме, добро. Добро, ајде. Гледате добар, вел ништо не му било. Бидете смирени во болница, кај детето, добро? Добро. Ајде сега, деца, кажете ми што се случи. На почетокот почна да играат кошарка. Ефе губеше и се изнервира. Потоа го удри со топка и потоа се истепаа. Да, професоре, Ефе и Беркај се истепаа. Потоа му удри бокс и Беркај му врати. Вистина ли е ова што го зборуваат? Така ли беше? Да, професоре. Ефе е започна тепачката. Добро, деца, ајде излезете сите. На оваа страна. Повелете. Добар ден, ке ве молам, Тимур сојда. Сега ќе проверам. Тори, спрат натаму. Ви благодарам. Тимур сојда? Внатре.
мило, мајкино, како си? Добро сум, мамо, ништо не ми е. Добро сум. Ама чедо, како се случи? Зошто се каравте? Што се случи? Не се карав јас, бате се скара. Ефе. Не му викај на бато. Тој не беше виновен. Добро, мајкино. Добро, нема да го карам. Многу ли те боли? Не, многу малку. Чедо мое, ќе зборувам сега со докторот, да прашам како ти е ноџето. Со помини, Тимур. Здраво, чичко Огус. Знаеш дека и јас ја скршив ногата како мал? Не грижи се на вистина. И ти се тепаше па ја скрши ногата? Не, јас паднав од крушкино дрво од кај нашата куќа. Се случија многу невкусни работи, господја Воја. Како се случило тоа, директоре? Ефе е 100% виновен, сигурен сте? Господја Воја, Ефе му го скршил носот на синот на газдата на клубот на Сади. Но, вејдите, Берке е скршил ногата на Тимур, директоре. Тој паднал врз Тимур во таа гужба, господја Воја. Очевидците велат дека Ефе ја започнал тепачката. На вистина? Да. И во овој случај мора да регистрираме и Ефе и Тимур од клубот заедно. Тато, зашто кажа дека Ефе ја започна тепачката? Не ја започна тој тепачката. Сади ти, ма. Едно мое срце за твоите две. Едно мое срце. Дада Сафија? Душо. Ќе излеза малку надвор. Зарно нека е дамла? Само да се прошата малку. Добро. Излези, Керко. Што ќе правиш дома цел ден? Да. Трката започне. Први трката ќе започне реден број 9. Реден број 9. Јилдир Јурек. Дамла? Кај ќе одиш? Ќе излезам да прошетам. Навистина, па јас планирав малку да се прошетам. Ке ги баталам овие трки, бе, може? Не ги знаеш местава, сигурно па ќе те прошетам малку, ама... ако велиш дека татко ти ќе ти се налути, еве јас нема да дојдам. Зошто би се налутил татко ми? Јас сама си ги носам моите одлуки. Па тогаш? Да одиме. Повелете. Јас би ве носил со колава, ама нема да најдеме паркинг затоа што е многу голема. Старо купувам, но продавам. Старо купувам. О, Нијази, оздраве. Оздраве, тато. Сигурно нема цел ден да лежам во кревет. Синко, ами што се облекол вака, барем смокинг да облечеше. Ајде. О, како си бе, Нијази? Здраво, Ферид. Повторно убаво си се облекол, Нијази. Многу ти личи облекава. Благодарам, Дамла. Прекрасно изгледаш, Нијази. Ајде, Пуцко, ке се видим. Пријатно. Да? Добро. Тато, ќе ми наброиш ли пола лепче со кашкавал, бе? Зарно нека е, нели на диета беше, бе? Веднаш мора да дадам нешто, тато. Стави салама, кашкавал, стави се. Стави намаз, се што сакаш стави. Аман, јади што сакаш. Две рентген снимки и гипс, колку чинат? Па толку чинат кај доктор Неждет, господја. Добро. Повелете. Многу те боли?
За жал картичката не ви проаѓа, господјо. Не е можно. Ќе ве молам уште еднаш да пробате. 2 пати проба веќе, господјо. Ако имате друга картичка, може неа да ја пробаме. Немам. Тогаш може во кеш да платите. Мила, ти ли ќе ми кажеш како да платам? Од тука излечете ве малку. Господин Огус, многу ви благодарам, ама навистина нема потреба. Ќе ве молам. Нема проблем, за здравје се работи, подоцна ќе се договориме. Многу ви благодарам. Утре прва работа ќе ми биде од банка да повлечам пари и да ви ги вратам. Нема проблем. Кога и да посакате. Повелете. Благодарам. Нема на што. Ова е ваше. Благодарам многу. Ви благодарам многу. Нека е со помин. Ви благодарам. Пријетен ден. Господин Огус, многу ви благодарам. Ало, Еда? Што направивте, излеговте? Аха, како е Тимур? Добро, душо, мило ми е, се гледаме и ние само што излеговме. Ајде, чао. Седни. Девојки, ајде да ве однесам, одиме натака. Нема, Чичко Риза ќе не земе нас. Ке му севиме попат на Чичко Риза, ајде. Дало, јас ќе одам. Не ме интересира, јас ќе одам со нив. Ајде. Заврзете ги појасите. Имам еден пријател. Еднаш тука седевме на истово место. И ме праша дали би можел да скокнам во море или не би можел. Реков дека можам. Се кладевме во нешто и беше зима. Месец март. Ке скокнам. Нема да скокнам, ке скокнам и ме слушна келнерите, кладбата нарасна. Сред месец март, без да ми трепне око, влегов во морето. Браво за вас. Колку години имавте кога го направивте тоа? Минатата година. Јас имам многу пријатели кои се раководители во важни фирми на твоја возраст, знаеш? Тој Бог да чува. А можат како мене да скокнат тука? Не можат. Но предпоставка е дека за 10 години и си изградат затворен базен и ќе пливаат среде зима. И јас со наследството ќе го направев истото, ама сега работата малку се промени. Па ќе поминам на план Б. Кој ти е планот Б? Јавање коњи, борба на петли, лото тото? Под Ф. Ниту едно. Многу се промени. Не сум јас вокал, јас не се коцкам веќе. И ќе гледам да го стабилизирам животот. Уште еден чизкейк сакаш? Не, благодарам. Сакаш. Јас цела година тука не плаќам сметки. Не за џабе скокна во морето. 2 чизкейка и 2 лимонади. Добар ден, Нијази. Здраво. Нијази? Нарно нека е. Што ти е тебе, душо? Не, стрега со кога ќе лажат, така. Во атлетиката ли? Не, кај девојките. Значи имаш ти некоја девојка? Има. Ама јас го имам овде. А која е таа девојка? Од нашето мало ли е? И што ако е од малото? Не можам да се пуштам. Ама не јази. Види, љубовните проблеми и баш немаат некоја врска со килажата, верувај. Да, во право си. До сега требаше 6 кила да ославам од што сум заљубен. Ама видиме мене како изгледа. Ќе напишам една книга со наслов и детелите сака. Па види џабе ти кога ти не ја кажуваш ништо за тоа. Ајде, Хандан, ајде. Нијази! Кажи, тато. Овие однеси ги на број 19, веднаш. Сега, тато. Дојдување. Ајде се гледаме. Дојдување. Што ќе зборувавте? Леле, мамо, што ти е гајле, Боже, пожалела. Сметката од вас, бакчишот од нас. Бато, зашто не кроеш слушалка, на сега те барам. Здраво. Здраво. Ова е пријателот што ти кажува пред малку. Ние само што тргнавме да си одиме, ајде. Победивме, добивме, бато, добивме. Браво, бе, Ајхан, браво, многу се израдував. Ајде, морам да одам, да ја однесам Дамла до дома. Што е? Бате, конјот за кој ми кажа направил вистинско изненадување. Трка со коњи. Многу се зачудив.
Ека, спомна нешто, јас немам никаква врска со тоа. Да не ми се јавеше, бато, да кажеш дека коњот е добар, никогаш немаше да добием пари. Бато мој, те сакам бе, бато бе. Уш. Ајха, не ти е глупо вака да се однесуваш пред една дама бе? Глупости тресеш. Пардон, многу се извинувам. Земи, бато. Ова е твојот удел. Со здравје да си го служиш. Што чекаме? Ајде забава! Не можам јас да дојдам. Не можам, бидејќи парите треба да ги донирам во една организација хуманитарна. Навистина многу зрело звучиш. Добро. Слободно славите се за ова. Јас ќе се вратам дома. Дјаволите нека бидат со вас. Дјаволи! Лупчо, што викав да молчиш? Не ме разбираш бе, не ме разбираш? Извини, бато, нели гледаш дека не знам што правам од радост, бато бе. Бато, ама јас ти ги расипав сите работи со дедичката, а? Римове како се изразуваш тајкерката на Огус. Римове. Перит, мора да те бакну мача. Уште спаси ме, бато, готово. Се спаси ме. Се помин нека Тимур. Направи магија за ногата да ти помине веднаш. Ќе направам, но треба сам да останам јас. Тогаш ќе те оставиме сам. Со помин нека. Ајде. Господин Огус, многу ви благодарам денес што ги плативте болничките трошоци. Утре рано наутро ќе одам во банка и ќе ви ги вратам парите. Не брзајте. Кога ќе можете, тогаш ќе платите. Секако нема каде да бегате. Глупава си. Зар не гледаш како реагира? Глупава си. Не трескај оја. Како тоа тој реагирал? Да им се случеше нешто и на неговите ќерки и јас ќе помогнев. Му се јави на Јаман? Заборавив. Каков и да е татко им е. Мора да му се јавиш. Да разговарам прво со Ефе, па ќе му се јавам и на Јаман. Не го напаѓај детето. Заборев Серпил да ја побарам. Ало, како си Серпил? Ало, Огус, нели видите дека те барав? Видов, но... Има многу важен проблем дома, заборев да ти се јавам. Знам. Денеска те видов со таа куќината цимерка. Знам дека имаш време да одвоиш за цимерката, а за мене немаш ниту една минутка. Не ми е цимерка, Серпил. Решаваме проблем во врска со куќата. Види, ако најдеш време покрај проблемите со куќата, нели? Вечерва можеме да одиме на вечера. Не, Серпил, не, вечер му ветив на Чичко Нуман. Добро, Огус, кога ќе најдеш слободно време, освен за куќата, цимерката и Чичко Нуман, јави ми се. Во ред, ќе се видиме. До гледање. Аман. Добре, мамино. Среќен ли си за тоа што го направи синко? Мамо, бато не е крив. Тебе те прашувам. Одговори ми. Постојано те учам да се однесуваш како господин, а види ти што правиш. Ногава ја скрши брат ти ради тебе, да Оја се засрамила пред сите, ви збрка од клубот. Сине, што ќе правиме со тебе? Задоволен си ли од тоа што го стори? Кажи, задоволен ли си? Што ќе правам со тебе? Одговори ми, Ефе, тебе ти зборувам. Одговори ми, задоволен ли си? Додека ти зборувам, гледај ме в лице. Тебе ти зборувам, погледни ме в лице. Ти се допадна што стори дадо? Се додека не ја кажеш вистината, нема да зборувам со тебе. Уф, леле.